Според вас, каков изборен ден ќе имаме? Јас се надевам многу мирен, културен и како што доликува на една европска земја. И сѐ ќе сторам, не само сам, јас таму не сум авторитарен владетел во министерството, таму има дополнителен технички министер, таму има заменик министер и многу битно има директор на Бирото за јавна безбедност, кој што на тој оперативен штаб кој што треба да се создаде во текот на оваа недела е носителот на златна команда, така да кажеме, тој е тој кој што дава наредби, тој е тој кој што оперативно го командува оперативниот штаб, така е по закон и по подзаконски акти. Така да верувам, сакам да верувам дека сите овие луѓе заедно со мене ќе дадеме максимум и дека овој процес на фер и демократски избори на дента на гласањето ќе се истера како што треба, како во прв круг претседателски, така и во втор круг претседателски заедно со парламентарни. Значи, како беше, 8 мај, вториот и првиот 24 април, мислам.